Во моментот можам да истакнам дека во тек е истражна постапка, се постапува по изјавени жалби на одлуки на судија на претходна постапка и тоа е во моментот што можам да го дадам како изјава. Со оглед на тоа што дел од судиите постапуваа во претходна постапка, дали тоа значи дека ќе може да има судење? Секој кој што постапувал како судија на претходна постапка, согласно одредбите од Законот за кривична постапка, односно член 33 од Законот за кривична постапка, понатаму не може да учествува како судечки судија, член на Совет за оцена на обвинителен акт и така натаму. Благодарам. Тоа би можел да го кажам. Постапуваа од вашиот суд во претходна постапка, има такви? Постапуваат тројца судии. Ние сме суд со пет души судии, вклучително и јас како претседател на судот. Тројца судии, двајца од судиите постапувавме во кривичен совет и делегиран судија од друг основен суд, кој би можел да постапува како судија во суд со проширена надлежност. Значи сите сте постапувале во прв или во втор степен? Така.